Јавното комунално предпријатие Тетово ке го зголеми бројот на вработени за речиси 30%. На 17-ти минатиот месец распиша на оглас за вработување на 67 лица. Огласот беше отворен до 2 месецов. Се бараше разни профили, чувари, метлачи, контролори. Околу новите вработувања колку се пријавиле, а колку се примени, од ДКП Тетово не добивме одговор. Првиот човек на општина Тетово Теута Арифи немаше прецизни информации околу новите вработувања, кои според неа ќе ја подобрат работата на предпријатието и ќе го реши статусот на вработените, кои по долг период биле вработени на определено време и со договор на дело. Тие имаат повеќе работници, особено возачи на камиони, особено луѓето кои работат на одржување на патиштата, значи баш работната сила, луѓе на пример кои работеле долго време со договори, сега значи тече еден процес на официализирање на нивниот статус. Предпријатијето изминативе години се сочува со финансиски потешкоти. Во одредени периоди доснија плати на вработените, општината финансиски го помагаше, а со механизација се снабдуваше исклучиво донации. Најсимптоматично е тоа што огласот за вработување објавен неколку месеци пред избори. Пракса која секогаш остава простор за сомнеш, велат експертите. Вработувањето да бидат ефективни и на вистина во реалниот живот да се согледуваат непосредниот ефект на таквите вработувања. Во нашите услови да се подобри екологијата во градот, да се подобрат зелените површини, да се воспостави ред во сообраќајот. Граѓаните не веруваат дека новите вработувања ќе ја подобрат работата на комуналното предпријатие, со оглед на состојбата на терен изминативе 10 години, каде градот е прекриен со смет, нема доволно вода и зелени површини. Па треба да се чисти, да се мија улици, да се собира сметот. За хигиена сите сме ми овде. Тоа е чистота за наша корис. Многу слабо се води сметка. Луѓето се тотално незадоволни. Заклучно, 31 декември 2018 година во ЈКП Тетово биле вработени 202 лица. Со новиот оглас ке има околу 270 лица на платен список, што го прави едно од предпријатијата со најголем број вработени, споредбено со комуналните служби во другите општини, со приближно број на жители и површина.